По краткото невреме со обилни врнежи од дожд што го зафати Штип, екипите на јавното предпријатие Стипион до вечерните часови ги шистеа на носите од земја, песок и камења. Прочистени се атмосферските канали, одроните на критичните места и на носите на улиците во централното градско подрачје по приоритет. Тимовите ќе продолжат да работат на терен за да се осигура безбедност на граѓаните, нивните домови и јавните површини.